Неколку години стои празна амбулантата во општина Чешиново, Облешево. Мештаните имаат пристап само до стоматолог, но не и до матичен лекар. За преглед се приморани да патуваат до Кочани. Те била сам вчера у Кочани на специјалист, па кај матичен. И такси ме донесе, едвај сам дојдела. Ово не е ово у ред. Да стави некој да се стави крај. Иначе за нас ништо нема. Нема живот. И колку ве чини едно одење до Кочани вас, мајка? Такси ако викнам 150, 150, 300 динари. А лекарствата? 180 динара давам, 200 динара со рецепта, а на прифатно? Со такси или автобусот го фанеме, идеме си кај у Кочани кај матичниот, или прогледа, или даде за дека треба за таму. Месното население бара надлежните подитно да го решат проблемот, како што велат, жалосно објектот да стои празен. Досега имат поднесувано и петиции за заживување на амбулантата, која претходно функционираше, но откако лекарот си замина за странство, се стави клуч. Докторот ни беше и напушти, каде е, не знам. Потпишуваме се и потписано даваме, нема и нема и готово. Златна аптека имаме, златна амбуланта имаме. Зашто да немаме лекар? Со ваков проблем се соочуваат и останатите помали општини во регионот. Младите лекари не се одлучуваат да отворат ординации во малите рурални средини. Како причини ги наведуваат немањето на соодветни економски мерки.